Веќе 3 години штипјанецот Горан Басаров искуството од семејниот бизнис со познатата штипска пекара Басара го пренесува во Сан Франциско. Амбициозното младо момче сега готви за гурмани во Калифорнија, а во моментот Горан работи во еден од најстарите и најдобрите ресторани. Во Сан Франциско, веќе некои 3 години сум тука. Работам за групација која што се занимава пред се со hospitality management и моментално сум нивен executive chef во еден од поприлично старите ресторани во Сан Франциско. Се вика Балбоа кафе. Во истата зграда, буквално од 1913 година, и е едно, како што викаат американците, staple место во Сан Франциско. Горан раскажува дека се започнало со подготовка на вкусен топол леб на едно планинско место во Америка. За сето тоа му помогнал и неговиот татко. Винтер Парк е сепак планинско место, значи некаде 3000 плюс метри надморска височина. Печење леб таму е доста голем предизвик. Искуството се на некој начин се пренесува, значи доаѓа со мене, а буквално во секој момент, значи, а јас на телефон со татко ми: „Слушај, правиме чиабата.“ Како, што, значи, ваква ми е печката, значи, има вакви камења, има ова, има тоа, значи, буквално секако во комуникација со него. Цело време, значи, професионално консултантство на еден начин. И подоцна, значи, буквално тоа ги отвори сите врати да влезам, значи, се подлабоко во светот на кулинарството. Горан Басаров инаку е дипломиран филолог. Образованието го завршил во Македонија, но сепак судбината го однела во Сан Франциско, каде веќе со неговата сопруга живее и работи 10 години. За кулинарството и искуството во него, вели дека најмногу му помогнало семејниот бизнис со познатата штипска фурна Басара. Кулинарството како свет, значи, никогаш не сум имал идеја дека ќе бидам дел од него. Секогаш сум се врткал, значи, со мајка ми во кујна. Се сеќавам, значи, како мало дете, летен распуст, 2 сат сабајле, значи, кој млад човек би се разбудил 2 сат сабајле, значи, сум се врткал со татко ми околу фурната, значи, еден, покрај тоа што е бил, значи, она, дел од мојот раст, да, дел од моја култура, дел од моје детство и голем дел од возрасен живот, значи, фурната работеше дури и кога бев јас на факултет. За штипјани, пекарата Басара е дел од историјата на градот, а семејниот занает е дел од судбината на Горан.